Почитувани медиуми, почитувани сограѓани. На ден 25.11. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ми ја укажа довербата да го водам Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Кочани. Сакам да искористам оваа прилика да се обратам кон нашите политички противници, кон нашите членови и кон сите граѓани на општина Кочани. Сакам да апелирам дека ќе бидеме конструктивна опозиција секаде онаму каде што се работи за доброто на сите граѓани. Но исто така, сакам да потенцирам дека ќе бидеме брутални онаму каде што се крши законот и бизнес интересите на одредени поединци се секогаш пред интересите на народот. Почитувани браќа и сестри, почитувани патриоти, ВМРО-ДПМНЕ е единствената политичка опција која ги брани интересите на Македонија и само таа може да ја симне мафијата од власт. Секој оној што мисли поинаку е изманипулиран и несвесно работи за Зоран Заев. Време е да покажеме единство и сплотеност. Партијата е отворена за сите чесни Македонци. Почитувани граѓани на општина Кочани, ќе ве замолам да се сетите во минатото, кога ВМРО-ДПМНЕ ја водеше државата и општината. Тоа беше време кога имаше странски инвестиции и се отвараа нови работни места. Економијата одеше напред и имаше оптимизам и надеж за општо добро. Тоа беше време кога гордо сите се кажувавме Македонци и не беше срамота да си ја сакаш државата и историјата. За на крај, сакам да посакам што побрзо да исчезне ова зло, наречено COVID-19, и да се вратиме во нормала.